Законот за води наложува индустријските отпадни води да се пречистуваат пред испуштање. Но на терен, еколошки инциденти од хемикали во реките и фабрики без пречистителни станици. Дури 99,7% од непрочистените отпадни води од индустријата и рударството завршуваат директно во водотеци. Недостига ли еколошка контрола врз големите индустријски капацитети? Гледајте во Разбистри се!